И Ксения Янева, Средно обштинско училище Лјупчо Сантов, Кочани, втора година. Јас не сум Сашко Коцев, ниту пак Никола Тодоровски на стендап комедија да ве умрам од смејање, ама пак не сум ни Плавоше и за не ве насмеам. Имам говор. Имав лани, имав и вчера. Ке имам утре, ке имам за еден месец, а ке имам и до година. Проблемот не е во нашите говори, не е во оно што го имаме напишано и не е во оно што сакаме да го кажеме. Проблемот тоа е во самите нас. Проблемот е нашето размислување, нашите интереси, тоа што се интересираме за секој и секого. Проблемот е тоа што се интересираме најмалку за нас. Сите знаеме дека ние сме луѓе кои што не ги занимаат многу поучни работи. Единствено, ако под поучни работи не подразбираме да го чекаме соседот да се врати од работа, да видиме каде бил, што купил и с краја да е, ако не дознаеме со кој бил. Без разлика колку луѓе излега оваа вечер на оваа говорница, колку паметни работи кажа и колку факти споделија со нас, секогаш ќе се најде оној некој кој што ќе им најде по некоја замерка. По некоја мана, па такви сме, осудуваме. Веќе добро познато ни е дека омилена тема за дебата и дискусија ни е всушност зборувањето за политика пред изборно, односно докажувањето дека ти си оној попаметниот, оној погоре, кога не си. А јас не сум пензионер, ниту пак некој со партиска книжка за да знам многу за политика, но на крајот од денот и нашите политичари си немаат појма. Знаете, тоа е клати врата, зимај плата. Кој како нив? Па се доведавме во момент каде двајца слепи водат еден еднок. А омилено ние да ги смејуваме. Јас, како се уште не созриена, ќе си го дадам правото да го направам токму тоа. Секој овде од нас сака приказни. Или пак, барем во еден дел од животот сакал, а воедно и верувал во истите. Знаете, добра вештина е да направиш луѓето да веруваат во твоите приказни. Па вак. Си била еднаш една нација. Нација која сонувала толку многу и толку високо, што паднала толку ниско. Предпоставувам, знаете за што зборувам и знаете што сакам да кажам, затоа и ќе споменам. Зборувам за нас, зборувам за политичарите, зборувам за министрите, со сиви, долго колку една прводелинска песничка, наполнето со дури два завршени факултети, едниот во Свети Никола со купена диплома, а за другиот се верува дека е завршен, но не е докажано. И јас можам да сум министер, и да бирам да сум министер за финансии. Кај парите? Да сум министер, вака би ви раскажувала приказни, по овој терк. Исто како и до сега. Оди кон говорница, диши, насмевни се, мавни им на камерите и почни. Зборувај, лажи, мачкај очи, а белом прави. Ветувај, но не исполнувај. Научник биди, бог за некој биди, ама дека си глуп, пази друг да не те види. Сепак, ќе се најди оној некој кој што ќе каже, не е се толку лошо овде, еве што ни фали нам. Но во станот на облокодерот и вреќа полна туги пари, пубава е гледката кон животот, зарем не? Саркастична вистина, нели? Колку смешно, толку и жално. Мито и корупција, лаги и превари, заговори и преговори. Па до каде така? До кога вака? Доста од бегање од проблемите и очекање на другите. За некој лесен живот и среќен век, а за друг само спротивно. Благодарам.